Молотови и Солзавет звоати на Солун, Јанина, Патра и Волос. Ноќта во овие грчки градови помина со судири меѓу групи маскирани лица со полицијата. Поводот беше 43 годишнината од студентскиот бунт против хунтата. Во грчката престолнина пак, анархистите не учествуваа во протестниот марш, туку беа во зградата на Политехничкиот факултет која ја окупираа во средата и се подготвуваа за војна со специјалците. Дожд од молотови од анархистите и уште толку солзавец од грчката полиција. Запалено грчкото знаме, запалени клупи и столчиња од факултетот, 13 уапсени и 5 приведени. На воено поле наликуваше повеќе од 5 часа делот околу Политехничкиот факултет во населбата Ексархија, која важи за собиралиште на анархисти во центарот на Атина. Инцидентите започнаа околу 19 часот, а траја со мали прекини до доцна во ноќта. Десетици молотови коктели, дрва, камења летаа кон специјалците, а клупите и столчињата од амфитеатрите ги изнесоа на улиците и ги искористија за блокади. Паралелно запалија предмети во дворот на факултетот кој го користеа како засолниште. Она што предизвика негативни реакции во Грција беше моментот кога анархистите го запалија грчкото знаме. Во Грција се поставува прашањето како полицијата дозволила група анархисти слободно да упадне во факултетот без да биде спречена. А ситуацијата беше тензична и во Солун, Јанина, Патра и Волос, каде што е направена материјална штета. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.